почнуваме час по математика, ќе видиме која настана содржина. Учителка сега ќе ве распореди по групи, секој од вас ќе си оди на место во група кај што кој број му стои на листчето. Јована, да? Значи одете во групата кај што Анастасија. Која бројка ви пишува? Рафаело? Не, тука Сара. Седнувај. Марко? Еона? Вале? Ивона? Т? Кристијан? Иче? Андреј го нема. Бојан? Сандра? Стефанија? Елвина? Јована Ѓорчев? Ања? Алија? Роберто? Матејче? Матеј? Теодор? Еленче? Иви? Дали сите се сместите во групата со соодветна бројка? Сега можете слободно ливчињата да си ги ставите под компјутерчињата, да не ви пречат. Ајде прво вклучете ги, штекнете ги и групчиња во компјутерче, отворете го и вклучете ги. Ги вклучите ли сите? Да. Знаете дека мора малку да почекаме. Кога ќе ви се појави, значи кога ќе ви се вклучи компјутерот, прво што треба да направиме е да се конектира. Знаеме ли како треба? Да. Сите? Да. Добро. Значи ќе почекаме да се вклучи компјутерот и веднаш ќе направиме конекција. Конекција на првата, значи мрежа што ќе ви се појави, врзи се, директно на таа, ќе се конектира, за да може сите да работите соодветна задача. Ајде, Бојан, дека ја видите, може. Се конектирате ли сите? Почекайте. Ева, се појавува конекција. Върхи се. Се појави од врсите на икше. Ево, конектира. Колку пати се конектира? Сите ли се изконектирате? Да. Ајде сега отворете го веб-квест од првиот. Тоа мора да се почека. Веб-квест. За да зголемиме сликата на слайдот, за да се гледа целиот веб-квест, што треба да кликнеме? Кликнете. Кликнете F5. Ајде, кој ќе го прочита првиот слайд, за да видиме што ќе работиме денес. Катео, чите? Настана содржина компонувани геометрички фигури и дел. Одделение четвртоделени, предмет математика, предвидено време 1 час. Така. Одиме на вториот слайд. Слайд. Што пишува Марко тука?
обове, задачи, ресурси, процес и заключка. Ние одимемо в обед. Со ентр. Кой ќе прочита што пишува в обед? Кристијан. Бове, Марко се радува на новата година, знае дека ќе добие голем број подаръци. Навистина така и се случи. Утрото на новата година, но под елката имаше голем број патеки. Сите беа различни стопкувани. Сите имаа различна форма. Што мислите, каква форма имаа патекчинята на Марко? Што мислите, дечиња? Каква форма има патекчинята на Марко? Може ли ние тоа да му помогнеме на Марко да открие каква форма има патекчинята? Ива? Не мора да се нува. Патекчинята на Марко има форма на цилиндар, конус, коцка, кадар. Хајде да видиме дали е навистина така. Под нашава елка има патекчин. Кој ти излезе со допирање, со пипање на пакетчето да ми погоди што има, каква форма има тоа пакетче? Ајде само, ти си најдем. Займи едно пакетче. Ова пакетче има форма на конус. На цилиндар. Цилиндар, точно. Седми друг. Теомче, ајде да видам. Ова пакетче има форма на конус. Ајде да видиме, точно, браво. Ивонче, ајде. Ова пакетче има форма на кочка. Точно. Друг, ајде, Вале. Пакетче има форма на... Што е то? Керамика. Не, керамика, како се вика? Пирамида. Пирамида. Керамида. Добро, точно. Добро. Ајде, Јована, мислиш? Ова пакетче има форма на топка. Браво. Се види. Ајде, Стефи, ти си поблиску. Ова пакетче има форма на квадрат. Видиме? Точно, браво. Значи, дојдовме до заклучок дека денеска ќе повторуваме за геометриски фигури и тело. Одиме сега нареден слайд во вашиот веб-квест, за да видиме кои се наши задачи овој час. Е, ова јас ќе го прочитам, може? Да. Бидете внимателни, слушајте. Вака. За да научиме нешто повеќе за геометриски фигури и тела, треба да ги направиме следниве чекори. Ќе работиме во 4 групи со по 6 ученик. Така ли сме распоредени? Да. Да. Прва група. Нека слуша внимателно првата група. Секој ученик да ги нацрта познатите геометриски фигури, да ги избои и мерува. Тоа ќе го работи во Paint. Елвина, ме слушаш? Да. Втора група. Слушайте вие. Секој ученик да направи цртеж во кој ќе ги искористи геометриските фигури, исто така ќе работите во Paint. Трета група. Вие таму. Секој ученик да направи презентација со слайдови, со слики на геометриски тела, работите во Impress. И четврта група. Секој ученик да направи, да научи нешто повеќе за квадар, пирамида, цилиндар и други геометриски тела, преку готов текст од готови линкови. Значи, вие ќе работите во? Райте. Така. Меѓутоа, ова ви се вашите задолженија, кои треба да ги решите пред да решиме едно наставно ливче. Наставното ливче вие на десктопот, значи, со Escape излезете, минимизирајте, спуштете го доле. Значи, не го гасете, спуштете доле. Најдете го наставното ливче,
Понайдохте? Отворете. Имаме 4 задачи на нашата новиче, кои трябва първо да ги решите, потоа да ги зачувате, за да знам аз точно всеки ученик що реши. Може? Да. Да. Най-първо имате да напишете име и презиме. Значи, доколко фондът ви е латиница, смеете го, за да можете да пишувате на кирилица. Първо това трябва да го направите. Знаете? Да. Име и презиме. Първа задача. Имате фигура на воз. Фигура на воз. Трябва да изброите колко, от кои фигури, геометрически фигури е направен возът. Како? Не се... О, дехлитни. Како не се сгоремува? В? Е. Се сгоремува. Значи, на първата задача, слушайте ме внимателно, трябва да ги изброите геометрическите фигури и да ги напишете. На втората, под брой, колко си. Одиме на втората. Дали ме следите си? Да. Да. А набрани геометрическите тела, кои ги знаеш. Значи да напишеш кои геометрически тела знаеш. Трета. Со какви површини са ограничени геометрическите тела? Побързи, за да биде точно. Например, цилиндърът. Со какви и со какви ограничени. Потоа четвъртата задача, оди наволе, допълни. Равните површини на цилиндърът се що и равните површини на пирамидата се що. Айде, имате 5 минути ова да го напишете и решите. И обавезно зачувай. Може? Да. Айде, почвам. Елвинче, како отиваш? Каде си? Туй би. Не прав. А защо не работиш от мурчко? Напиши си и презиме. И що знаеш, надали, реши.